Кинескиот гигант објави, но сѐ уште неофицијално, дека е првиот производител на возила на планетава што нема во понудата модели само со цилиндерски мотори. Ова дојде по објавата дека заклучно со март се произвело последното такво возило. Некои од моторите ќе заминат во заборав, а некои ќе бидат впарени со плагин изведби. Големо внимание ќе се посвети на батериските електрични возила, за кои БИД има добра платформа и подготвен е да ја сподели со своите партнери во програмата за прекинување на производство на мотори на фосилни горива. Неодамна потпишан е протокол зад кого покрај Кинезите стојат Ford, General Motors, Mercedes-Benz, Volvo и Jaguar Land Rover. Според него, до 2040 година потписниците ќе прекинат да произведуваат било каков модел придвижуван од класичен мотор во било каква форма.